Иако често со право имаме дебели предрасуди за кинеските автомобили, некои производи сепак заслужуваат внимание. При тоа не зборуваме за скапите и супермодерни електрични спортски автомобили, туку за сосема обични и секојдневни модели како што е Jetour Traveler. Овој кросовер со големина на Шкода Кодиак е дел од широкото семејство на Chery. Покрај изгледот, кој му е мешавина од неколку стила и најмногу потсетува на Ford Bronco, главна негова особеност е гаранцијата од цели 10 години или милион поминати километри. Доста храбро, мора да признаеме, посебно затоа што се работи за возило со изразени теренски карактеристики. Тие се овозможени од цврсто конструираната платформа со крута шасија, прилагодливото ослонување и напредниот погон на сите тркала. Робусната шема владее и во внатрешноста, која има прилично едноставен, но ефектен дизајн. Со задвижување со дволитарски турбомотор кој развива солидни 254 коњски сили во комбинација со седумстепен менувач со двојна спојка или осумстепена автоматика. Цената му стартува од интересни 20.000 евра. Освен во Кина, Chery ги продава возилата од оваа марка само на уште неколку извозни пазари: на Филипините, Блискиот Исток, одредени латиноамерикански земји и во Русија. Jetour, кој произведува исклучиво средни и големи кросовери, главно наменети за помали купувачи, постои од 2018-тата и досега има надминато продажба од 200.000 возила годишно.